Добар ден, вие сте во Куќе на фудбалот. Наш денешен гостин, тренерот на Вардар, нашиот поранешен репрезентативец Александар Васовски, ви благодарам што сте во Куќе на фудбалот. Благодарам и поздрав до гледачите на Куќе на фудбалот. И бидејќи сме спроти двата надпревари на македонската репрезентација во Лига на нации против Лихтенштеин дома и Арменија на гостински терен во Ереван. Ереван, какви спомени ви буди? Па не баш добри. Затоа што веќе се навратам на надпреварот со Пјуник, каде што бевме елиминирани. Меѓутоа, се навракам на македонската репрезентација по првиот надпревар во Скопје 2-0 со евентуална победа против Лихтенштеин и најмалку нерешено против Ерменија. Ние сме на добар пат да завршиме како први во групата и со тоа да ги зголемиме шансите, историската шанса да се зголемиме за пласма на едно европско првенство. Што остави позитивен впечаток во играта на Македонија во Лига на нации за Александар Васовски? Па искрено да кажам, значи тоа што може долги години ни фалеше, дека знаеме да играме на резултат. Значи можеби играта за око, јас го следев надпреварот 2-0 против Ерменија, можеби не беше сјајна до таа мера, меѓутоа победивме со 2-0. И конечно треба да знаеме дека репрезентацијата, тоест сите да сме свесни дека треба да играме резултат. Бидејќи само со резултат имаме шанси да бидеме таму каде што сите сакаме и сонуваме. И бидејќи во секоја позитивна работа треба да има одредена критика, не заради критиката, туку за да се оди напред, за да се биде подобар на следниот надпревар, што недостасуваше во играта на македонската репрезентација, што би променил ти за да одиме подобро? Па добро, да кажеме, пак ќе се навратам на надпреварот со Ерменија. Слободно можете и да навлезете во тактичките варијанти на Ангеловски, бидејќи како тренер тоа и па знаете како имавме еден период 10-15 минути во вториот дел против Ерменија, каде што направивме неколку грешки, што за наша среќа противникот не ги казни. Тука пред се мислам на Кири Ристевски, значи која нестрекно сакаше да врати на голманот. И тие мора тој сегмент на играта да го подобриме, бидејќи знаеме дека европските утакмици секогаш противникот знае да ги казни грешките, така да мораме да бидеме внимателни во тој поглед. Што се однесува, пак ќе кажам, до реализацијата, до едноставно тоа паметно играње што го викам. Јас бевме одлични, 2-0 победивме и тоа на крај се памти и се брои. Значи целта ги оправдува средствата и вие се еден вид приврзаник на макијавелизмот, се едно што е во прашање фудбалот. Па знаете како тоа е така, затоа што пак ќе се навратам години наназад, затоа што јас кога играв за репрезентацијата ќе одиграме одлични 70 минути против Турска, водиме 1-0, на крај ќе изгубиме 2-1. И ред утакмици кои така сме ги губеле и затоа викам дека ова е еден позитивен сигнал да знаеме да играме на резултат. Имаме резултати и се надевам дека така ќе продолжи. Неславно со поразот ерменски Пјуник ја започнавте тренерската кариера во Вардар. Адхок решение по ставката на Бабунски. Меѓутоа се случи страшна серија на Вардар, серија во која малкумина верува. Вардар е на првото место со 7 бодови предност во однос на Шкендија, актуелниот првак. Изненадени сте вие од вашите способности како тренер или од тоа што тимот го представува на тимот го представува, затоа што јас очекував, бидејќи јас нормално ги гледам фудбалерите секој ден и гледам тие како работат на тренизите, очекував дека да не видам се лажно скром, дека ќе се бориме за Европа. Меѓутоа после оваа серија и после овие прва четвртина да кажам од првенството, јас можам да кажам дека ние сме кандидат за шампионската титула. Пак ќе кажам, јас не сум изненаден како тренер, меѓутоа јавноста, вие сте сепак јавност, кажувате дека изненаден. Јас не сум изненаден со тоа што ги гледам момците како работат. Јавноста повторивте дека да, ние сме кандидати за шампионската титула. Нешто што беше илузија пред почетокот на сезоната, имајќи предвид што се случуваше околу сопственичката структура на клубот. Па добро, тоа секако малце ги тиштеше фудбалерите овој период, меѓутоа они знаеа да се носат со оваа, како кажати, нивна екзистенција фудбалска. Така да се надевам јас лично дека ќе се реши тој. Не можам да кажам дека е проблем, меѓутоа таа недоумица или ќе се реши на подлог рок и ќе можеме мирно да играме во останатиот дел од првенството. Дури некој на социјалните мрежи иронично ќе напише: не ја решавајте кризата во Вардар, нека трае бидејќи ни оди добро и кога е во прашање фудбалот и ракометот во крајна линија. Не, нас ќе ни добро и кој ќе решиме кризата. Тоа да не се секира јавноста, затоа што, пак ќе кажам, јас верувам во овие фудбалери, покажаа дека знаат да се носат со секаква ситуација
и се надам дека така ќе продолжи. Бевте тиво кога бевте асистент не само на последниот тренер во Вардар, бевте и кога Чедо Мирјаневски го водеше клубот. Одеднаш се раѓа нов Васовски кој носи нова енергија во тимот и доаѓаат резултатите. Сега дури имате дрскост да кажете дека овој Вардар покрај оваа шкендија може да се бори за шампионската титула. Па знаете како, јас имав можност во кариерата моја како фудбалер да имам врвни тренери. Значи зборам за Кристоф Даум, за Михаел Скибе, за Фридхем Функел кои се меѓу главните, да кажем, меѓу најподобрите тренери во Германија. И како асистент работев со исто така добри тренери, различни типови на тренери и нормално од секој тренер по мене го влечев најдоброто. И ете, јас не можам да кажам дека сум успешен тренер. Јас сега почнувам мојата кариера, времето ќе покаже. И како што кажавте, со тој фудбалски стрес, знам да се носам и се надам дека така ќе продолжи. Ви веруваат фудбалерите? Да, веруваат. По оваа серија на Вардар, веќе 5 победи во последните 5 надпревари. Еве го ставаме настрана поразот од Македонија Ѓорче Петров во Купот на Македонија. Ви верува стручниот, односно раководството на Вардар? Да, ми верува. Затоа јас уште на почетокот... Како е статусот на Васовски сега во Вардар? Јас имам договор до јуни 2019 година, така да тој договор измеѓу мене и раководството е и ќе видиме како се одвиваат работите понатак. Нов договор кој што го потпишавте откако станавте прв тренер на Вардар? Не, тој ми е стариот договор. Од времето кога бевте асистенти на точно. Јаневски и на Боман Бабунски. Точно. Сега имате отворени раце, гради, се едно да побарате и нови услови. Не брзам. Сепак за мене договорот сега моментално нема некоја големо значење. Јас сакам едноставно да си работам својата работа, а договорите и поголемите договори ќе си дојдат сами по себе. Зошто се случи поразот од Македонија кога бевте апсолутен фаворит во Купот на Македонија? 2 надпревари, 1-1 на Воведниот, поразот 2-1 во Ѓорче Петров. Па еве, не знам колку ги следевте двата надпревари, меѓутоа ние на двата надпревари промашиме преку 10 100% прилики за гол и знаете кога нема да ги искористите своите шанси, за жал прибивме гол од една полушанса и мора да се носиме со тоа, мора да знаеме дека фудбалот е таков, дека никогаш знае да биде неправеден. И се надевам ќе научиме од грешките. Штета. Ние сакавме нормално паралелно со првенството да стигнеме и до финалето на купот и да го освоиме, меѓутоа тоа што е, мора да живееме со тоа дека сме елиминирани. Многумина замеруваат дека сте играле со вториот состав против Македонија на реваншот. Па ајде, ако го имате состав да го искоментираме. Го немаше Барсекјан. Само го немаше Барсекјан, го немаше Максимов. Максимов беше го немаше Новак. Новак и Тигран Барсекјан има стомачен вирус. Максимов беше во Русија, ослободен од оправдани причини, и сите други беа стандардни фудбалери. Во ростерот вие веќе немате 40 на фудбалери, а кажав тројца кои што не играа на реваншот. Па добро, значи игра исто Брадаревски не играш, меѓутоа таа позиција го имаме Кристијан Тошевски репрезентативец. Поп Златанов исто така е дел од бившите младински репрезентации. Секое место ни беше значи пополнето со дали U19 репрезентативец, дали стандарден провотивец. Второ полувреме влего ја свесно, второ полувреме ги остави Влира и Мицевски за да ни ја дигнат играта. И тоа што е, кој го гледаше на период, ќе знае дека дававме се од себе, меѓутоа резултатот изостана. Знаете дека во нашата прва лига тренерите брзо горат. Еве се случија веќе 2 оставки по 9 кола во нашиот шампионат. Жикица Тасевски си поднесе оставка на местото шеф на стручен штаб на Силекс. Од денеска Ѓоре Јовановски не е повеќе тренер на Работнички. Па добро, тоа е составен дел од фудбалот. Нормално за еден тренер најмеродавни се резултатите и кога ти изостануваат, не можете да избркате 20 фудбалери, за жал тренерот е првата жртва, така да тоа е тренерската работа. Чедо Мирјаневски на голема врата се врати во македонскиот фудбал и успеа да го донесе Вардар во групите во Лигата на Европа. Тоа е моделот по кој што треба да оди Александар Васовски како тренер? Па да, пак ќе кажам, јас работев со одлични тренери. Значи не само Чедо Мирјановски, Гоце Седловски, пред тоа Сергеј Андреев, значи сите се тие тренери од кои јас нешто научив и пак ќе кажам го земав најдоброто од нив по мене. За претходните двајци би се сложил, за Сергеј Андреев мислам дека и вас ви беше неудобно кога седевте до него на клупата на Вардар. Не се сложувам. Знаете како после секој тренер стои резултат. Сергеј Андреев ја освои шампионската титула со Вардар, така да е успешен тренер.
Ке бидете вие успешен ако остварите победа против Шкендија? Тоа се резултатите по кои се мери успешноста на тренерот на Вардар? Па успешноста на тренерот се мери покрај се и со резултатите. Резултатите се најмеродавни. Џабе вие правите игра и џабе играте, што се вика, перфектен фудбал ако нема резултати. Тогаш е тренерот тој прв што треба да оди. Идеален модел на тренер е според резултатите, да има квалитетна игра и секој фудбалер, значи да напредува на својата позиција и секој фудбалер да расте на фудбалски план. Ама ке кажете на тоа, па јас во Маџари на тој стадион не можем да ја играм играта на, не знам, Пеп Гвардиола, кој што ми е репер како треба да изгледа еден тим. Добро, ќе се снајдеме на ситуацијата. Ќе играме, ќе се правиме играта што ни ја дозволува теренот во Маџари. Едноставно кажам. Од тука ги правдате 6 гола на 4 надпревари и покрај тоа што се освоени 12 бодови? Па знаете како, фудбалот не е само офанзива. Некои ќе кажат слаба е реализацијата на Вардар. Пак ќе кажам, фудбалот не е само офанзива и не е само дефанзива. Значи фудбалот е офанзива, дефанзива и транзиција. Значи транзиција подземена и по освоена топка. Така да мислам дека сите тие елементи, бидејќи ние имаме инстат скаут кој што го пратиме секој наш следен противник, според инстат сериозен клуб веројатно тоа го има. И според инстат скаут, значи ние во сите фудбалски елементи сме подобри од противниците. Освен првиот надпревар со Шкендија, каде што ете условно кажано, можеби Шкендија имаше поголем посет од нас. На сите останати надпревари ние не само, значи според головите, туку и според создадените шанси, удари на гол, непримени голови, сме лидери. Сега доаѓа Шкендија, имаме репрезентативна пауза, па потоа доаѓа надпреварот со Шкендија. Имате можност да се одлепите на 10 бодови во однос на актуелниот првак Шкендија, тимот кој и оваа сезона се сметаше за главен фаворит за освојување на шампионската титула. Тоа веројатно носи некаков дополнителен притисок не само кај вас, туку и кај играчите на Вардар. Настрана Шкендија. Па, знаете како, притисок е да, меѓутоа имаме ситуација каде што навистина може да со таа победа да се одлепиме 10 боми и тоа ништо не мора да значи, бидејќи се играат уште да не мислам околу 27-8 надпревари до самиот крај. Би било еден добар залет, што се вика во вториот дел, меѓутоа тој надпревар како и да заврши, мислам дека е рано да се зборува за шампион, или за не знам за други работи. Ако сте на плюс 10, тогаш ќе треба 4 надпревари на Шкендија да го дофати местото на Вардар. Сигурно, една победа би ни и тоа како зголемила шансите за титулата. Меѓутоа на крај да не изгубиме, ќе си остане на 7 бода. Дел од вашите фудбалери во тимот и јавно преку социјалните мрежи веќе го најавуваат дуелот со Шкендија. Ево на пример првиот голман на Вардар, Филип Гачевски. Па не сум јас многу љубител на социјалните мрежи, не го правдувам, тој е негов личен став. Така да јас не сум тој што би напишал такво нешто или што преку социјално, тоа за мене едноставно не е меродавно. Така да секој може, он е нормално возрастен човек, си го искажува својот став. Меѓутоа клубот и јас едноставно не знам како да кажам, тоа не е наш стил на... Не сакате да го наметнувате и вашиот авторитет за да му кажете на некој од вашите фудбалери немој него прави тоа, не е во корисник на тимот? Јас ќе му кажам, ние си имаме сигурно и кодекс на однесување на фудбалерите. Јас ќе му кажам дека тоа по мене не е во ред. Затоа што сепак треба на крај да се остане спортсмен, што се вика, да бидеш фер и во порази и во победи. Александар Васовски доаѓа Шкендија, ќе помине Шкендија. Проблемите на Вардар постојано велат ќе се решат, сите се надеваме дека ќе се решат, зборуваме за многу посуштинските проблеми со кои се соочува клубот. Доколку сега би можел да бираш, би променил нешто во тимот во однос на играчите, бидејќи постојано има и најави за заминување на дел од фудбалерите кои што сега го сочинуваат костурот на Вардар? Па минимум до јуни имаат сите договори. Значи според тоа, ако се водиме според тоа, значи сите фудбалери ќе останат. Пак ќе кажам, нас добро би ни дошле и 2-3 засилувања кои би ја зголемиле конкуренцијата на сите позиции. И ако се водиме според тоа, значи до јуни би требало сите фудбалери актуелни што се во ростерот на Вардар да останат. Пак ќе кажам, не знам како ќе се одвиваат работите од декември. Јас како тренер би посакал сите фудбалери да останат, па ќе видиме што ќе се случи. Што вели нова спортскиот директор Дарко Панчев?
Па добро, и он сигурно е свесен за таа ситуација. Но пак ја кажам, значи секој фудбалер на Вардар има договор кој треба да го почитува. Задоволен од резултатите кои што ги постигнувате сега оваа сезона? Сигурно дека е задоволен. Наоѓа замерки како поранешен фудбалер, како човек кој што ја знае играта, посебно во офанзивниот дел? Па добро, сега знаете како. Нема ни еден идеален надпревар. На секој надпревар мора да ги барате своите, на добиен надпревар треба да ги барате своите слабости. Така да, нормално, ќе седнеме и ќе разговараме кој ќе заврши полусезоната, така еден добар разговор да видиме, да направиме една анализа на комплетната полусезона. Ви посакувам многу успех. Ти посакувам да ги дофатиш височините на тренерскиот занајат како што тоа го правеше како еден од најдобрите македонски дефанзивци. И здравје Боже да се гледаме за убави работи. И благодарам на поканата и поздраво. Александар Васовски, тренерот на Вардар, беше гостин во Куќа на фудбалот. Сега ги гледаме најинтересните моменти од надпреварите од 9-тото коло во македонскиот шампионат. Прегледот од 9-тото коло во прволигашката фудбалска конкуренција го започнуваме со дербито кој се одигра на стадионот Борис Трајковски во Маџари. Лидерот Вардар го совлада тимот на Академија Пандев со 3:0 во дуелот на првиот и вториот на табелата во пресрет на мечевите од оваа 9-та рунда. Вардар единствен без пораз и по 9-тото коло и заслужено е на челната позиција на табелата со 23 бода. Црвено-црните од Скопје први се заканија преку Мицевски во 19-та минута. Во продолжението од првиот дел, обид од собствената половина да се проигра Лира, меѓутоа овој се најде во недозволена позиција. Потоа следуваше период во кој Вардар напаѓаше, а Тошевски по овој дуел со Атанасковски изнуди прекршок за 11 метри. Главниот судија на мечот не се двоумеше во ниту еден момент, покажа на белата точка, а во 30-та минута реализира Мицевски за водство на Вардар од 1:0. Вардарци не застанаа, па во 32-та минута преку Цветановски има убава можност да ја удвојат предноста, меѓутоа голманот на гостите добро брани. 2 минути подоцна, односно во 34-та минута од надпреварот во првото полувреме, и Лира беше во позиција да постигне гол, но гледате каде заврши топката по неговиот шут. По првите 45 минути резултатот во Маџари на Борис Трајковски стадионот гласеше 1:0 за Вардар, кој беше далеку подобар противник во однос на Академија Пандев. Екипата од Струмица не се покажа во добро светло во првите 45 минути, па и воопшто не се закани по голот на Гачевски. Фуриозен почеток во вториот дел за Вардар, веќе во 46-та минута Брдаровски има шанса за 2:0, шутира, гледате од оваа дистанца, меѓутоа и натаму актуелниот резултат по првите 45 минути. Во 51-та минута и Цветановски се заканува во името на Вардар, но шутира непрецизно. Една минута подоцна бразилецот Лира има можност да зголеми на 2:0 по оваа акција, меѓутоа гледате пантерски скок на голманот на Академија Пандев и резултатот останува непроменет 1:0 за Вардар. Во 53-та минута од мечот обид на Лира, меѓутоа и натаму е 1:0. Цветановски во 54-та минута се обидува по оваа акција, меѓутоа и по овој напад Вардар во кој долго ја градеше акцијата преку Најдовски, Новак и Лира не успева да постигне гол, а Цветановски, гледате, се обидува уште еднаш на мечот да стигне до погодок, меѓутоа во ова 56-та минута не успева, а потоа Стоило во 59-та минута конечно се заканува во името на Академија Пандев, меѓутоа резултатот и натаму непроменет. Неколку минути подоцна Вардар има шанса да зголеми на 2:0,
а тоа го прави Попов од слободен удар, меѓутоа шутира многу непрецизно. 63-та минута, во 67-та од мечот бразилецот Лира гради позиција за шут, шутира многу незгодно, меѓутоа и натаму нема промена на резултатот. И сето она што не им успеа на вардарците претходно, му успеа на Брдаровски во 73-та минута, кој им побегна на своите чувари и реализира за водство од 2:0. Брдаровски реализира за удвојување на водството на црвено-црните. Дориев, капитенот на гостите, во 76-та минута шутира, меѓутоа Гачевски брани, а потоа и Сашко Пандев од оваа позиција бие, меѓутоа одново нема гол во мрежата на вардарци, кои овие две неискористени шанси на Академија Пандев ги казнуваат преку Брдаровски во 84-та минута. Акција по која Вардар поведува и со 3:0, што беше конечен резултат на мечот во Маđари, на кој Дориев имаше прекрасна можност да постигне почесен погодок за екипата на Академија Пандев, меѓутоа Гачевски брани. Конечни Вардар Академија Пандев 3:0, Академија Пандев останува на 16 бода и на делба на втората позиција заедно со екипата на Шкендија. А екипата на Шкендија одигра само 2:2 со тимот на Ренова во тетовското дерби, еден интересен меч, трет во низа за Шкендија без победа во шампионатот на Македонија, а втор нерешен едно по друго, четврта вкупно нерешена средба за Шкендија во домашното фудбалско првенство. Жуниор Мици Ибраими учествува во оваа акција, а овој последниот не успева да го совлада голманот на Ренова. Екипата на Шкендија доминираше, меѓутоа Ренова преку овој слободен удар преку Јусуфи се обиде да стигне до предност во првото полувреме, меѓутоа во тоа гостите не успеваат, а Ибраими успева да постигне гол за екипата на Шкендија во 23-та минута по асистенција на Мици. Шкендија води со 1:0 по ова акција, инаку првиот дел заврши токму со тој погодок на Ибраими во 23-та минута. Шкендија имаше минимална предност по првите 45 минути. Интересно, второ полувреме во Тетово на градскиот стадион. Вториот дел започна со пенал врз Стојановски од Муслиу, а истиот играч Стојановски во 53-та минута реализира за израмнување 1:1. Сигурна реализација на Стојановски во 53-та минута. Интересно, истиот играч само 2 минути подоцна се запишува повтор пат во листата на стрелците по оваа акција на гостите и катастрофалната реакција на Муслиу. Стојановски ја користи оваа грешка во одбраната на Шкендија и во 55-та минута носи пресврт. Шкендија 1, Ренова 2, големо изненадување во тие моменти на градскиот стадион во Тетово. Меѓутоа домашните не се предадоа, па се заканија преку Алими, а потоа следуваше на сцена Бейтулај. Фудбалерот на Шкендија и репрезентативец на Македонија шутира од оваа дистанца извонредно добро, но голманот на гостите брани. Бейтулај не се откажува од идејата да постигне гол и само неколку моменти подоцна, односно во 80-та минута, постигнува ефектен погодок, израмнува на 2:2, што беше конечен резултат на мечот во Тетово. Шкендија Ренова, конечни 2:2, по кој Шкендија има 16 бода и е на втората позиција, додека Ренова со 11 бода се наоѓа на високата четврта позиција. 11 бода имаат и победа и работнички, трет меч во низа, без пораз за екипата на Ренова. Во Ѓорче Петров, Македонија ја совлада прилепска победа со минимални 1:0. Интересен надпревар, вкупно трет во низа на кој Ѓорче Петровци се непоразени, имаат 2 нерешени и 1 победа.
Првата закана од страна на Македонија Ѓорче Петров дојде преку Кировски. Видовте како заврши неговиот удар, а потоа Стојановски се обидува. Обид на домашните со долги топки да пронајдат некого во нападот, така беше и во оваа акција, кога Пецов шутира за малку непрецизно. А потоа корнер за екипата на Македонија Ѓорче Петров, меѓутоа во оваа акција прекршок во напад прави Лима. Спирковски се заканува за победа против Македонија Ѓорче Петров, но и натаму 0:0, прекршок врз Родригес, слободен удар за екипата на Македонија Ѓорче Петров и ремек дело на капитенот на домашните, ветеранот Божиновски во 37-та минута ја доведува екипата на Македонија Ѓорче Петров во водство од 1:0. Се покажа како клучен овој момент на мечот во Ѓорче Петров, голот на Божиновски во 37-та минута, а потоа Пецов има шанса да зголеми на 2:0. Исаевски и Набуез учествува во оваа акција, меѓутоа гол во мрежата на Ѓорче Петровци нема. Првиот дел завршува со резултат 1:0 за Македонија Ѓорче Петров со голот во 37-та минута на Божиновски. Немаше многу содржина во вториот дел, се играше внимателно, победа немаше многу сили да стигне до израмнувачки погодок. Македонија Ѓорче Петров се закани преку Лима на стартот од вториот дел. Набуезе и Мустафов учествуваа во оваа акција, но прилепчани не успеваат да погодат за израмнувачки гол. Спирковски ја погодува рамката од голот на Македонија Ѓорче Петров, но потоа имаше и гол во мрежата на домашните, но Набуезе беше во офсет. Ова беше последната можност на мечот во Ѓорче Петров. Мечот заврши со 1:0 со оној прекрасен гол на Божиновски во 37-та минута. Македонија има 10 бода на 7-та позиција. Прилепска победа со бод повеќе е на 5-та позиција. 11 бода имаат и Ренова и Работнички. На Чаир Шкупи Работнички одигра нерешено 1:1 на клупата на тимот на Шкупи. Дебитираше Каран со нерешен резултат на овој меч. Шкупи е во резултатска криза, а прв се закани на средбата преку Муарем, меѓутоа видовте како заврши овој обид. Долга акција на домашните, во која целта беше да се проигра Муарем, но Димитровски постигнува автогол по 8 минути игра. Шкупи стигнува до предност против градскиот ривал Работнички и поведува со 1:0. Автогол на Димитровски по 8 минути игра на Чаир. Работнички во продолжението од првиот дел се обиде да стигне до израмнување, меѓутоа по оваа акција Чинеду не успева да постигне гол за 1:1 до крајот на првиот дел. Обид на Муарем од оваа позиција, но гледате за малку шутира Муарем непрецизно по голот на Работнички. Првиот дел завршува со резултат 1:0 за домашните, со автоголот на Димитровски по 8 минути игра во првото полувреме. Во вториот дел фудбалерите на Работнички стигнуваат до израмнување во 63-та минута. Петар Петковски ја користи оваа извонредна, добро упатена, употреблива топка. 63-та минута израмнува на 1:1 ефикасниот кај Работнички. Сержо, Ангелов и Недонг не успеваат по оваа акција да го доведат Шкупи во водство 2:1. Петковски повторно има можност за екипата на Работнички, меѓутоа од 30 на метри шутира недоволно силно и прецизно да го изненади голманот на домашните. Билалио слободен удар, меѓутоа останува на Чаир. Шкупи Работнички конечни 1:1. Шкупи е последен со 6 бода, Работнички има 11 и се наоѓа на 6-та позиција. Во Струмица, Беласица и Силекс одигра нерешено 1:1. Двата гола падна во второто полувреме. Интересно, и двете екипи
имаат по 4 нерешени средби од 9 одиграни во прволигашката фудбалска конкуренција. Акција на Милушев и Вуслјанин, меѓутоа кратовчани успеа да се одбранат, а потоа Коцев се обидува од огромна далечина, топката стигнува до Дурански, гради добра позиција од 15 на метри, шутира прецизно, но голманот на Беласица брани. Акција на Митевски и Ивановски, меѓутоа нема проблеми во овој напад за екипата на Силекс. Алексовски и Дурански учествуваат во оваа акција. Дурански шутира прецизно, меѓутоа уште една фантастична, маестрална интервенција на голманот на домашните до крајот од првиот дел. Уште една закана на кратовчани, меѓутоа резултатот по првите 45 минути гласеше нерешено, без голови, како на почетокот 0:0. Во вториот дел паднаа двата гола на овој меч, а први поведоа гостите од Кратово во 62-та минута. Напаѓаше екипата на Силекс, Дурански до топка, стигнува Иванов и на крајот Ѓоргиев се наоѓа на вистинската позиција во 62-та минута, погодува за водство на кратовчани 0:1 по 62 минути игра. Гостите се обидува преку овој слободен удар да стигнат и до водство од 2:0, не успеа во тоа, потоа Серафимовски и Ивановски учествуваат во акција по која резултатот останува непроменет и кога се чинеше дека мечот ќе заврши со победа на гостите од Кратово, Беласица стигнува до извонредна шанса од пенал да израмни на 1:1 во 85-та минута. Најстрога казна во корист на Беласица реализира Балдова Лиев 85-та минута. Беласица 1, Силекс 1. Тоа беше конечниот резултат во Струмица, по кој екипата на Беласица со 10 бода се наоѓа на 8-та позиција на првенствената табела. 3 бода помалку има Силекс и се наоѓа на 7-та по 9-та рунда. Вие бевте во Куќа на фудбалот. На 13 октомври се гледаме на националната арена Филип II. Македонија ја бара третата победа во Лига на нации. Најпрвин ги поздравуваме јунаците од Крањ. Одбележуваме 25 години од првиот меѓународен надпревар на македонската фудбалска репрезентација, а потоа заеднички ја славиме победата против Лихтенштајн. Здравје Боже! Ви благодарам што бевте во Куќа на фудбалот.